Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ќе расправа по две точки од дневниот ред, а кои се однесуваат на урбанистичко-планската документација за усогласување во катастарската општина Кочани и катастарската општина Пантелеј. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата ќе расправа по предлог планот за запишување на ученици во прва година во општинските средни училишта Љупчо Сантов и Ѓошо Викентиев во учебната 2016-2017 година. Комисијата за земјоделие ќе расправа по три точки од дневниот ред, и тоа по информацијата за чистење на одводните канали и на речните корита на подрачјето на општина Кочани за минатата година, по предлог планот за чистење на каналите и речните корита на подрачјето на општината за оваа година, како и по информацијата за пошумување и заштита од ерозија на подрачјето на општина Кочани. Седница ќе одржи и Комисијата за здравство и социјална заштита, на која ќе биде разгледана информацијата за активностите на организациите на лица со хендикеп во општината Кочани за минатата година, со програми за работа за 2016 година на сите организации на лица со хендикеп во општината.